Младиот борач на боречкиот клуб Спартак од Кочани, Иван Јанев, пред два дена замина на меѓународниот турнир во борење во градот Сигет Сент Миклош во Унгарија. Таму тој ќе ја потврди својата номинација за учество на следниот меѓународен турнир во Полска. Иван Јанев ја продолжува традицијата на својот татко, познатиот кочански борач, олимпиец, победник на македонскиот бисер Јорданчо Јанев. По неговите стапки, синот сигурно оди и не застанува. Еве, во семејството борењето е традиција. Твојот татко, па сега ти. Па да, значи, татко ми бил исто еден репрезентативец на Југославија, има постигнато добри резултати, значи, се гледам на него, значи, се трудам колку што можам да ги достигнам неговите резултати, па и да ги надминам. Да се занимавам со борење, почнав уште од многу мал, 6 години, 6-7 години, значи, веќе редовно тренирам 10 години борење. Почнав како 32 килограми, после 35 и секоја година на потешка категорија. За талентот на младиот Иван Јанев, еве што вели неговиот тренер. Па тој е упорен, значи, со голема волја, значи, секогаш е редовен на тренинзи, значи, нема некои пропусти во таа работа, значи, се труди, сака да научи, има голем талент. Неговиот татко исто така беше многу добар борач, значи, со покажуваат и неговите резултати, значи, и Иван е исто така со добри резултати, значи, има во него потенцијал, значи, талент. Пред младиот борач Иван Јанев стои одлична кариера. Неговиот талент и дарба, како и тоа што има од кого да учи, се адути повеќе за негов успех. Управата на БК Спартак треба да вложува во ваквите таленти како него.